После Кокола Фрит, локалитетот во Атарот на Винничка Кршла, на кој музеот Терекота работеше во изминатите години и ископувањата, вродија со интересни податоци и артефакти од железното и римско време. Деновиве група студенти од студиите по археологија, предводени од археолозите во музеот Теракота, работат на нови ископувања и истражувања на локалитетот Русалински гробишта, исто во Атарот на село Кршла. Археолошкиот локалитет Русалински гробишта се наоѓа во Атарот на селото Виничка Кршла. При рекогноцирање на теренот, константиравме повеќе гробови и два тумули. Конструкцијата на гробовите се од камени плочи, чии димензии достигнуваа до 1,5 метар. Локалитетот се наоѓа на обработлива површина и е подложен на уништување од механизација, а со самото тоа што гробовите се на површината на теренот, стравуваме и од нелегални ископувања од страна на дивите копачи. Имајќи во предвид дека овој археолошки локалитет досега никогаш не бил истражуван и имаме многу малку податоци за истиот, освен оние што се прибележени во археолошката карта на Македонија при рекогносцирања направени во 1979 година од страна на археолог Звонко Белдедовски и археолог Цоне Крстевски. Со овие археолошки истражувања планираме да добиеме точна слика за временскиот период кога била користена некрополата, а пак преку движниот материјал да добиеме повеќе информации за погребните форми и обичаи во овој многу малку истражуван регион. Овој локалитет е дополнителен предизвик за студентите од археологија. Локалитетот пред се е некропола, односно се стари гробишта. Не е тежок предизвик, се разбира доколку имаме претходно искуство на терени. Во главно, теренот е доста интересен. Со целосно истражување и продлабочување, проучување на некрополата, целта е добивање сознание за историските прилики, етничкиот субстрат, определување на границите на некрополата и нејзино ставање во поширок контекст во рамките на погребните манифестации во овој дел на Македонија.